македонските атлетичари Дарио Ивановски во машка и Адриана Попарсова во женска конкуренција се победници на годинешната трка Халк Кеко Скопје трча 10 км, која по 8 пат се одржа на улиците на главниот град. Во конкуренција на вкупно 1650 надпреварувачи, Ивановски триумфираше со време од 31 минута и 19 секунди, додека Поп Арсова победи со национален рекорд од 34 минути и 42 секунди. Организатор на овој скопски настан е Сојузот на спортови на Скопје во соработка со АК Скопски маратон и АК Работнички и со помош на Министерството за внатрешни работи, а по покровителство на Агенцијата за млади и спорт и град Скопје. Јавното претпријатие Паркинзи на општина Центар и општина Центар во соработка со Сообраќајната полиција Скопје санкционираа 191 непрописно паркирано возило, кое го попречувале нормалното и безбедно одвивање на сообраќајот. За трајно решение на сообраќајните мрежи и проблемот со неправилното паркирање, неопходна е поголема сообраќајна култура, затоа тие во наредниот период ќе продолжат со секојдневното отстранување на сите непрописно и несовесно паркирани автомобили во општина Центар со цел да се подигне сообраќајната свест на повисоко ниво. Во општина Кисела Вода на улица Ѓорги Димитров е отворено ново детско катче. Според градоначалникот Орче Ѓоргиевски, има и терен за мал фудбал, а просторот е дополнет со урбана опрема и зеленило што овозможува одмор и дружење и за повозрастните. Комплетно опремена спортска теретана на отворено за прв пат добија жителите на општина Илинден, која се наоѓа кај пешачко-велосипедската патека во Марина. Градоначалникот на општината Илинден, Александар Ѓоргиевски, истакна дека во рамките на оваа фитнес катче, каде младите па и повозрастните жители на општината ќе можат да се релаксират и вежбаат, поставени се повеќе најсовремени фитнес прави. 36 годишен велосипедист е тешко повреден откако бил прегазен на пат на Средноводно. Во СВР Скопје било пријавено дека на локалниот пат на Средноводно во Скопје патничко возило Hyundai со скопски регистарски ознаки, управувано од 63 годишен скопјанец, удрил во велосипедист. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил велосипедистот, констатирани во градската општа болница 8 септември во Скопје. Соопшти од полицијата. Извршен бил увид од увидна екипа на СВР Скопје. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расу сни. Вечно ќе ја